Македонските стрип автори овој викенд ќе бидат дел од Балканските стрип смотри кои во Лесковац, Србија се одржуваат по 10-ти пат. Ќе цртаат три дена и имаат големи очекувања. Најдобрите дела ќе бидат наградени со награда за најдобар стрип, за илустрација и за сценарио. Македонската екипа ќе се представи со три дела, на три дела ќе има, мислам, на три наврати. Прво е анимација и карактер дизајн за кој што ќе го прават Хемичо, авторот, македонскиот автор Хемичо и Дамјан, за Едноки, анимираната серија Едноки. Потоа е за македонскиот стрип Great, македонско стрип издание Great. Тоа ќе го направат Давор Драмикјанин и Хемичо, авторот исто, и еден дел за општата состојба на македонскиот стрип, македонската стрип сцена воопшто. Интересен стрип кој сѐ уште е само учесник на фестивали, а не е испечатен, е оној за македонскиот херој, Ајвармен. Најзначајно е што и по трет пат на фестивали го испраќаме серијалот Ајвармен. Тој е македонски суперхерој. Претходниот серијал, односно втората епизода, доби награда во Белград, првата беше во Македонија издадена, сега третата се надеваме дека ќе направи успех и во Лесковац. На Балканските стрип смотри учествуваат автори од Србија, Босна и Херцеговина, Словенија, Хрватска, Романија и Грција. Во Македонија сѐ уште најчитани се стриповите Загор, Дилан Дог и Алан Форд, а засега најчитано македонско издание е комерцијалниот стрип Капетан Грејт за деца и ревијата Стрип Креатор. Брзата рака на Здравко Гиров за неколку минути успеа да ја нацрта и нашата телевизиска екипа. Толку за вежба и загревање пред фестивалот кој почнува утре.